Vaša ekscelencija, ambasador na Italija во Република Северна Македонија, представници на делегацијата на Европската Унија, почитуван директор на Бирото за јавна безбедност, национален координатор, почитувани припадници на македонската полиција и на италијанските карабинери, почитувани гости. Подготвеноста на институциите, организацијски, технички, но пред се кадровски, особено во смисол на нивниот професионално стручен перформанс и капацитети, е од клучна важност за успешно и ефикасно справување со сите предизвици и задачи кои што се поставени пред нив. А станува збор за сферата на безбедноста, тогаш таа корелација меѓу подготвеноста и предизвикот и следствено на тоа неговото решение уште повеќе добива на значење. Имено континуираното следење, анализа и адекватното прилагодување кон сите постоечки и современи безбедносни закани мора да бидат примарен мотив и цел за секоја институција што има законската обврска да се занимава со спроведување на законите. Проблематиката на насилниот екстремизам и тероризам како прилично сензитивна, сега веќе глобална, не само национална закана, дополнително бара мултиплицирање на институционалните напори и потенцијали во квалитетно спротиставување, подпирајќи се подеднакво како на собствените капацитети и нивната постојана надградба, така и на меѓународната институционална соработка, комуникација и партнерство. Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија, како што впрочем и денес може да посведочиме, во претходниот период, а особено изминативе неколку години, подпирајќи се токму на тој концепт на развој и реформа, има стратешка цел максимално да ја подигне системската функционалност на политичкото делување, фокусирајќи се на правовремено детектирање и процена на заканите што доаѓаат од насилниот екстремизам и тероризам, при тоа градејќи безбедносни концепти што ќе ги даваат соодветните и ефикасни одговори кон нив. Заедно со нашите партнери од Европската Унија, како и со користење на низа конкретни механизми за помош и подршка на Унијата, Министерството за внатрешни работи постојано работи на севкупно институционално зајакнување на сите организациони сегменти подеднакво имајќи на ум една иста цел – структурирана полиција, која што ќе биде во служба на безбедноста и сигурноста на граѓаните и на обштеството, истовремето препозната како кредибилен и важен фактор во билатералните или мултилатералните полициски активности. Денешна показна вежба на нашата специјална антитерористичка единица Тигар, како круна на завршената, речиси, едномесечна обука што ја спроведува експерти, припадници на италијанските карабинери, односно нивната специјална единица за интервенции ГИС, за зајакнување на капацитети за превенција, спречување на насилен екстремизам и борба против тероризам, а во рамки на проектот ТИПА 2016, јакнење на координативните капацитети за превенција и борба против насилен екстремизам и тероризам, е дополнителен доказ за решеноста на Министерството да истрае во својата визија за институција што навистина ќе биде непробоен бедем за сите прекршители на закони и за сите закани по безбедноста на државата и на граѓаните. Навистина ме радува фактот што нашата полиција и натаму ужива огромна подршка и кредибилитет кај нашите пријатели од Европската Унија, исто како што радува фактот дека од наша страна правиме извонредни напори таквата позиција да биде и заслужена и задржана. Без друго оваа обука, односно импактот од неја, дополнително ќе значи на тамошно професионално оперативно профилирање и надградување на полициските службеници, дотолку повеќе што станува збор за една од најчувствителните безбедносни проблематики, насилниот екстремизам и тероризам. На крајот дозволете ми да им честитам на сите наши колеги за успешно завршената обука, што ќе им донесе нови професионални искуства и експертизи, но истовремено да се заблагодарам на нашите партнери од Европската Унија, на припадниците на италијанските карабинери, на италијанскиот амбасадор во Скопје, за помошта и поддршката во реализација на овој сегмент од тематското проектно подрачје во екнењето на севкупните институционални капацитети за превенирање и спречување на насилниот екстремизам и тероризам. Благодарам.